Општина Штип доби канцеларија за иселеници, како единствена општина во источниот регион која влезе во пилот проектот за отварање на вакви канцеларии, ќе функционира во интерес на нашите иселеници кои овде побрзо и поедноставно ќе може да дојдат до информации и потребните документи. Денеска штипскиот градоначалник Бочварски и министерот за дијаспора Адеми го потпишаа договорот за соработка. Канцеларијата како таква, рековме, ќе нуди поддршка различна административна, меѓутоа секако и совети во прашања што можеби ги интересираат и нив, дали било во прашање во аспект на образованието, културата, инвестициите, економски и така натаму. За општина Штип ова е голема придобивка. Работа ќе има многу со оглед дека не е мал бројот на иселеници кои овој период се враќаат дома. Денеска правиме еден крупен исчекор во чекор на подобрување на условите на сите наши граѓани кои што живеат надвор од Република Македонија, за да им придонесеме за да имаат побрзи услуги, подобри услуги во моментот кога тие граѓани би се вратиле овде во Република Македонија. Овде во општина Штип ќе има вработени луѓе кои што ќе излезат во пресрет на сите граѓани кои што ќе им биде потребна поддршка и помош кога ќе престојуваат овде во Република Македонија. Благодарам. Засега канцеларии за соработка со дијаспората е предвидено да се отворат во четири општини во државава, повеќе од нив во западниот дел од земјава. Штип засега е единствена општина со ваква канцеларија во источниот регион, каде последниве години постои тренд на зголемен број на иселеници во странство.